Да, тука сме ние, продолжуваме понатаму со останатиот дел од денешната програма. Секојдневно или па како сакате, многу често, ајде да не биде толку секојдневно, апелираме и даваме совети за подобрување на животната средина. Многу често тоа го правиме со секакви видови на промотивни активности и даваме апели и совети за подобрување на една добра еколошка средина во која сите би биле среќни и сето тоа и тоа како влијае на целокупната здравствена состојба и воопшто на целиот жив свет кој обстојува кај нас. Имено еве започнува сезоната на одмори, оттука и потребата доколку се патува некаде со возило, максимално истото да е технички исправно, со цел безбедно да се стигне, се разбира, до посакуваната дестинација. Кога станува збор пак за одржување на автомобилот, тоа не се однесува само за редовно сервисирање или пак промена на масло, филтри, свекички и секаков друг вид на потрошен материјал, туку повремено е потребно да се направи така наречено освежување на самиот мотор, како што ние си правиме детоксикација на нашиот организам, е па така, драги мои, потребно му е и освежување, меѓутоа и прочистување или па како сакате детоксикација на целокупниот систем на автомобилот. Ова посебно важи во моменти кога ќе почувствувате дека моторот не го покажува истиот перформанс како порано или пак може би испушта црн густ чад кога ќе притиснете на педалата за газ. Кога го имаме овој резултат, тогаш многу е потребно да се направи луфтирање, така наречено, на автомобилот. Оние кои што го направиле луфтирањето и тоа како ги знаат позитивните резултати кои потоа следуваат. Денес, заедно со мене во студиото на Утринска на Телма е Нена Гиевска, представник на Global Moto Service, единствениот лиценциран сервис за декарбонизација во Македонија. Нена, добро ни дојде. Добро ве најдов. Благодарам пред се на поканата. Ова што го спомена во најавата, една генерална слика би кажал, или пак еден генерален вовед за насоката во која би се движел нашиот разговор, но пред се би сакал да слушнаме нешто повеќе за тоа што представува декарбонизација. Видете, разликата во овој период, значи во последниве неколку години, заради тоа што станува еден веќе тренд на пазарот кај нас, се уште може би представува енигма за сите возачи. Она што е може би добро заради тоа што самите резултати кои што ги дава еден ваков тип на процес, при кој што, како кажат, и станува збор за луфтирање на возилото, наречен декарбонизација, дава исклучителни добри резултати после едно вакво и луфтирање на возилото. И токму поради тоа, кај нас станува еден нужен процес, како што набележа и забележа на почетокот, дека се грижиме сепак за животната средина. Накратко кажано, декарбонизацијата всушност е таа која што ја ги намалува штетните емисиони гасови во животната средина, а со тоа и самото ја заштитува животната средина. Да, од друга страна, пак, знаеш, секој си бара, предпоставувам, свој одреден начин за освежување или така наречено луфтирање. Не знам како се луфтираат нашите гледачи. Ја еве си се луфтирам со возење велосипед или пак овде на работно место, ама пак најдобро луфтирање на некој начин за автомобилот е една декарбонизација во Global Moto Service. Точно. Постапката всушност е хемиска реакција помеѓу водород и кислород, која што всушност е контролирана од еден електронски уред, кој што точно и прецизно вакво го позиционира гасот во самиот усисан систем на возилата, со тоа што станува збор за било каков тип на моторни возила, на било каков тип на погон, дали станува за бензин, дизел, метан или газ, со тоа што самата декарбонизација при незиното извршување возилото веќе има видливи резултати. Ова е делот техничките прегледи, односно од начинот на вршење декарбонизација на машинскиот факултет, каде се добива и што се добива таму? Така, сега, беше потребно во почетокот да се едуцира јавноста во врска со еден ваков тип на процес, кој што во принцип е и едноставен процес. Разговарајќи со професорот Даме Димитровски, кој што води класата на студенти кои што изучуваат мотори со внатрешно согрување, беше потребно да го покажеме како процес, од проста причина заради тоа што веднаш е видлив резултатот.
Имавме првата можеби ексклузивна јавна демонстрација на вакво дизел мотори во конкретно на машинскиот факултет, каде што веднаш после самата декарбонизација кој што траеше отприлика 40 на минути, се забележа тивко работење на моторот, дефинитивно и неиспуштање веќе на оној црн густ чат кој што го напомена на почетокот. Ова е еден доказ, ова е една релевантност за тоа што значи декарбонизацијата и колку таа всушност треба правилно да се изработи на еден тип на возило, се со цел нормално да се продолжи векот на самото возило. Во кратки црти, при самиот процес на декарбонизација, тоа значи отстранување на сите оние масни наслаги кои што се таложат на секој дел од системот на автомобилот при согорување на горивото кое да бидеме искрени некако и варира со квалитет, барем точно, кај нас. Точно. И со самиот процес на декарбонизација се врши на некој начин прочистување на тие канали кои водат до ауспокот и до излегување. Точно. Тие народски кажано се вика гареш, а всушност се карбон депозити кои што се таложат со внатрешното согорување на било какво гориво. И нормално поради лошиот квалитет кој што се почесто се случува кај нас, веќе за самото возило се запушува. Процесот на всушност како стигаме до процесот на декарбонизација, кога ќе приметиме дека самото возило всушност се загушува, имаме потреба да го излуфтираме во моментов. Така да самата хемиска реакција произведена од водород и кислород кој што е вклучено, како што кажав на почетокот во еден електронски уред, всушност ги прочиствува сите оние делови кои што се потребни за полесно работење на моторот. Од тука се па многу битни и самите резултати, како што напоменав, смирена работа на моторот, помалку абење на механичките делови на моторот, она што е можеби битно од финансиски аспект е нели заштеда на потрошувачката на гориво и на масло, и најбитниот елемент е заштита на животната средина. Да, се разбира. Токму неслучајно го дадов и самиот вовед во денешната најава дека најважно од се на крајот на криштата да ја заштитиме животната средина преку еден ваков процес, затоа што имаме голем број неувезени возила. Некаде каде и да се упатите кон одредена дестинација, мислам дека многу ретко се случува да не забележиме одреден дим од ауспуси на автомобилите, и тоа навистина представува проблем, односно едно енормно загадување на воздухот, кој тоа како ни е загаден, па уште на овој начин дополнително сами си го загадуваме. Точно. Кои автомобили може да се декарбонизираат? Кога ќе спомнеме автомобили, можеби тука се ограничуваме. Можеби повеќе треба да говориме за моторни возила. Од категоријата на патнички возила, товарни, индустријски машини, пловни возила, моторцикли. Значи сите се оние кои што користат некаков погон гориво. Да. Буквално овој процес е ист кај сите типови на возила, се разликува само во периодот на декарбонизирање на возилото. Например, кај едно патничко возило, доволни се 40 минути декарбонизација, се со цел нормално да го видиме овој видлив резултат, додека пак кај тешките товарни возила, индустријските машини, потребно е негде околу 60 на минути, се со цел заради тоа што имаат они поголема зафатненост, поголема комикажа на самите машини. Е сега, во овој процес е битно да се спомене дека имаме еден голем бенефит кога станува збор за Global Moto Service, заради при тоа што секое возило кое што е донесено на декарбонизација првично поминува во една компјутерска диагностика. Што значи таа компјутерска диагностика? Се утврдува комплетната состојба на возилото. Значи се прави еден детален преглед. Буквално како диагноза, да отидеме како нешто, кај интернист, еве така да го наречеме. Да. Се прави детален преглед преку поврзување на компјутерски софтвер, се со цел да се види колку всушност и како е одржувано самото возило, која е неговата потрошувачка, која е емисијата на издувни гасови и така натаму. И во овој процес кој ќе ги добиеме финалните резултати, веднаш настапуваме со самата декарбонизација. Тука веќе се дозира начинот на таа хемиска реакција која што ја напоменав помеѓу водород и кислород, точно дозирано, самата машина веќе го впушта гасот преку усисниот систем на возилото и веднаш после 40 минути ја гледаме големата разлика. Порелакс е моторот. Порелакс. Посмирен. Како мач. Нема напнатост, нема толку возбуденост, туку си работи смирено, онака како што и по правило би требало да функционира. Има ли одредена, не знам, дополнителна едукација на јавноста
во делот на вашата кампања или во делот на вашите активности се со цел и намалување на загаденоста, меѓутоа и ова е нешто што е новитет на крајот на криштата, декарбонизација, барем кај нас. Точно. Како што напоменав и на самиот почеток, од прилика пред 7 години станува актуелно вакво во светот, присутно е во Европа, присутно е веќе и кај нас повеќе од 4 години, збориме како процес. Беше потребно да се направи тип на едукација на јавноста и токму поради тоа направивме соработката со Машинскиот факултет во Скопје. Се со цел малце да го поедноставиме процесот и полесно да го објасниме. Несибично ја поддржа и доста јавни личности. Јас би им се заблагодарила на Мишко Барзов, на Дритон Весели, на Ружица Антич, на тебе, Гоце, конкретно, затоа што веќе знам и дека го виде резултатот после што значи да биде едно возило декарбонизирано. И дефинитивно продолжуваме понатака во овој контекст на едукација на јавноста, се со цел да знаеме дека автомобилот е всушност уште еден член на семејството. Како што се грижиме за нас, така треба да се грижиме и за него. Да. Кои беа првичните реакции од Машинскиот факултет при самата презентација на нови модел, на овој начин за декарбонизација? Дали би требало да постои некој вид на усовршување? До каков е самиот систем на функционирање? Дали е еден од посовремените, како так. И во останатите центри? Видете, оно што може самите студенти да го забележат и еден од менаджерите на Global Moto Service во истиот момент и даде една изјава која што вели дека секој инженер понатака, дали е машински или така натаму, мора да биде дополнително едуциран и ги прати сите можни трендови со оглед на тоа дека возилото е и потрошен материјал, нормално, и има потреба да се одржува за да може подолго да трае нормално. Реакциите беа чудо невидени, буквално, заради тоа што донесовме едно возило кое што беше релативно запушено и имаше крш буквално. Со поминати негде околу 570.000 километри, дефинитивно испушташе црн гараж во позадината, дизел мотор, да. Веднаш по декарбонизацијата тој дим го снема. А оно што беше видливо и за нели нормално се слуша со сосечи уво дека самиот мотор веќе почна многу помирно да работи. Од тука и продолжува нормално соработката со Машинскиот факултет, се со цел нормално да ги следиме сите оние промени и трендови кои што се случуваат во однос на декарбонизацијата како процес. Супер, нека биде ова еве и апел до луѓето, ова е еден вид на зголемена едукација или па култура на однесување и во поглед на грижа кон сопствените автомобили, но што е уште поважно, повторно ќе напоменам, и грижа за околината, за животната средина, за целокупниот жив свет, за тоа што на тој начин се грижиме едни за други и си помагаме, точно. А и автомобилот ќе ни трае многу подобро. Точно. И повеќе. Точно, точно. Ти благодарам. Супер, ќе ги поканиме, еве, луѓето, оние кои што се уште се двоумат, немојте да се двоумите, одлична можност е да го посетите Global Moto Центарот, се наоѓа во близина на мостот Обединети нации и да направите ваша декарбонизација на автомобилот, затоа што тоа е многу важно да имате мирен автомобил и безбедно да стигнете до посакуваната дестинација. Се гледаме повторно во некоја следна прилика со некоја друга слична тема. Имаме секогаш вака актуелни едукативни теми. Благодарам Гоце на поканата. Се гледаме повторно, а ние продолжуваме. Понатаму имаме кратка пауза, а потоа продолжуваме да зборуваме за еден интересен летен камп. Останете со нас.